Жителите на село Дукатино наскоро ќе добијат ново повеќенаменско современо игралиште со стандардни димензии. Изградбата на игралиштето е во тек, а според градоначалникот на општина Василево Ванчо Стојанов, игралиштето треба да биде готово за околу 30-тина дена. И еве, оваа година одлучивме да градиме и едно повеќенаменско современо игралиште со стандардни димензии во населено место Дукатино, бидејќи на повеќе средби со жителите на оваа населено место беше укажано дека навистина имаат потреба не само за сите граѓани на населено место Дукатино, туку и за учениците кои ќе можат својата настава по физичко воспитување да ја одвиваат токму на оваа повеќе. Потребата да се изгради игралиште во ова населено место, граѓаните му ја укажаа на градоначалникот, пошто се дојде и до реализација. Тоа ќе им овозможи на децата овде да спортуваат и да се рекреираат, но и во соодветни услови да ги одржуваат часовите по физичко образование. Ќе биде со стандардни димензии, оградено спортско игралиште и ќе биде со стативи и кошеви за оние спортисти кои сакаат да се занимаваат и со кошарка и ќе имаат можност за поставување на одбојкарска мрежа, односно да ги обавуваат сите спортски активности на едно место и рекреативците, се разбира, кои сакаат да спортуваат. Впрочем, не само во денски услови, тоа ќе можат да го прават и во ноќните часови, бидејќи самото игралиште е и осветлено. Игралиштето ќе биде оградено и во него ќе бидат поставени стативи, кошеви и одбојкарска мрежа. Исто така ќе биде поставено и осветлување од четири рефлектори со намера игралиштето да се користи и ноќе. Тоа ќе им биде достапно на сите жители кои сакаат да се рекреираат.